ќе и наложил на Бугарија подитно да ја регистрира политичката партија на македонското малцинство ОМО и Линден Пирин и да им дозволи јавни собири. Бугарија ќе биде повторно под европски мониторинг за ова прашање. Комитетот на министри на ЕУ синоќа ја наложил на Бугарија да го смени законот за собирање и слободно изразување на мислење, со што на партијата на македонското малцинство во Бугарија, ОМО и Линден Пирин, ќе бидат овозможени јавни собири. Секретаријатот на комитетот на министри побарал од Бугарија да достави копија на новиот закон за собирање и континуирано да доставува информација за развојот на ситуацијата околу овој закон. Со втората одлука, комитетот на министри на ЕУ побарал Бугарија да вложи набор и да ја регистрира ОМО и Линден Пирин како политичка партија согласно пресудите на Судот за човекови права во Страсбург. Бугарија е известена дека из ова прашање ќе биде под постојан мониторинг се до новата сесија во декември. Тоа е чекор напред, и тоа сериозен чекор напред. Знаете, упорността на бугарските власти, мислам дека нема да доведе ведно до регистрација, теки изколисат сите моќи за што им стоја на располагане за тако долго вече овој процес. Меѓутоа, мислам дека се по-тесно ти станува од нис, можност за манезиране ќе бидат по-малце, бидејќи се очекуваат оваа година да има уште две пресуди во Страсбург и двете во врска со одбивање да бидеме регистрирани. И покрај 4 пресуди на Судот за човекови права во Страсбург, Бугарскиот врховен суд и Судот во Софија два пати одбија да ја регистрираат ОМО и Линден Пирин како партија.